Ministro Македонија, спонзор на подкастите на Urban FM во највеселиот месец во годината. Новогодишната магија. Надополнете ја со најоригиналните празнични изненадувања во Минисо. Неверојатна понуда на уникатни декорации, подароци и многу интересни изненадувања. Најдете ги само на продажните места на Минисо и онлайн на minisomacedonia.com.mk. Минисо Македонија, пријател на македонската музика. Инхост од сега со најдобрата понуда. Бесплатен трансфер на вашиот домен и обнова за само 620 денари годишно. Посетете ја нашата веб страна inhost.mk и одберете го идеалното решение за вас и вашиот бизнис. Најдобриот хостинг провайдер и регистар за домени во Македонија. Инхост, твојот деловен партнер. Urban Fresh Release. Поддржано од Fresh Farm, пријател на македонската музика. Fresh Farm. Лара, ме сакаш кога ме немаш. Два бона и сладкаристика. Ало. На интро ми замрачи фил. Како литро ми замати ви. А времете да ночи е. А мене не, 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 нема да ме закочиш. Ти врни душо, врни душо, биди не време. За сите грми, а за мене, а за мене не. Оладени сме, злато не ги унасе. Плесном без мага, зашто сага добива. Умбр за трага, биеш трага, гори град. Ја не сум од вчера, рокот ти е поминат. Да, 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 јо лади, што си се наложила. Ало, ало, ало. И урајот би ме навела на зло. Ало, ало, ало. Urban Fresh Release. Поддржано од Fresh Farm, пријател на македонската музика. Fresh Farm. Зрачиме македонски. Urban FM. Јас сум Теа, вие ме слушате на Urban FM 90.8. Како стигнав овде, што е важно, што не, не верувам на никој, само тебе. Како дојдов овде, залудно е, но ништо немам, немам те, немам тебе. Не може ништо да биде исто, не.
вие сте на вистинската фреквенција. Притиснете subscribe на нашиот YouTube канал Urban FM TV. Добро вечер на сите слушатели и сите гледачи на Urban FM радио. Еве 20 часот и овде стартуваме со нашиот следен подкаст за вечерва. Овде во студијата го имаме нашиот нов гостин на понеделнички. Го имаме Антонио Станков. И мене нема да ме најдеш. И нормално, мојата за втора водителка во студиото, Марис. Денеска јас и Марис сме водители, онака прави водители на подкастот. За прв пат. И не ни е седно, бидејќи цело време имаме подршка од Марко или од Јелена. Но денес, овој понеделник, сме онака сами, да. Ке видиме како ќе звучиме и ќе изгледаме на крај. Денес сме на тест ставени, значи, денес сме на тест, така да гласете за нас. Имате лайв линк на YouTube, можете да пишете и коментар, а со тоа ќе бидете и во трка за ваучер од 1000 денари. Тоа, да. Може да го најдеме уште сега на сам старт. Да, најкреативниот коментар. Најкреативниот, така? Да. Значи, најкреативниот коментар добива ваучер од 1000 денари. Од Минисо. Од Минисо. Значи, таму има прелови, подароци, баш околу нова година, може да се искористи многу паметно. Епа, бајде да почнеме со најава за гостинот. Наго имаме во студио Антонио Станков. Креативен, млад, убав. Расположен за дружба, за муабет и за работа. Добро вечер. Добро вечер. Мене, да ги поздравиме слушателите. Кој што на вас ви е прва емисија тука, така и мене ми е генерално прв подкаст, па се надевам дека ќе бидеме опуштени сите заедно и ќе имаме убава дружба. Да, тоа го зборевме пред емисијата на Антонио, ова му е прва емисија. Така, прво снимање, прво снимање било, какво, да. Било какво, што од една страна е интересен факт, а од друга страна е и еден навистина факт кој што... Малко прави тензија. Малко прави тензија. Е загрижувачки, затоа што тој има еден куп работи со кој може да се пофали или така на еден начин да ги сподели во јавноста, кој навистина треба се слушнат за еден млад човек кој што работи во една многу креативна индустрија, која кај нас и така како зима замов се повеќе и повеќе. Така да, ајде да почнеме со конкретно со муабетот. Што е Антонио, што прави? Што се занимава, како почна? Где живиш, та ради? Где живиш, та ради Антонио? Па да, веќе ми ли кој што кажавме, јас сум Антонио, се занимавам со модна фотографија претежно. Секој тука вклучуваме и други типови на фотографија, како портрет фотографија, студиска фотографија во главно, но тоа е она фокусот на кој што ми е мене насочен. Така. Добро, ја ставав стори на Инстаграм, малку се Марис, исклучив за момент. Не очекувам многу подршка од десната страна. Не, се вклучувам скрос, јас сум 100%, дури си имам некои прашања спремено за Антонио, да бидам искрена, вака ќе се иставам, чекај се да не смета. Трема имам веќе. Не, многу лесни прашања, значи нема потреба од трема. Значи, Антонио ни се представи со што се занимава и сега јас да си почнам со моите прашања. А додиме прво со една песна пред почеток или што мислите? Па не знам да не е рано, режија што вика? Ако режија, може песна, идеме со една музичка номера пред муабетот да ве загрееме. Да се припрема за прашањата. Да, така е. Ајде. Outside it's frightful, but the fire it's so delightful. And since we're no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. Man, I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. But as long as you'd love me so,
let it snow, let it snow, let it snow. Wap-a-pew, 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 da-da-bow. Wap-a-pow, da-ba-pow, wabi-doo-bi-doo, ba-pow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. On the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. По одличниот музички избор, продолжуваме лајф на Urban FM TV. Останете така. Се враќаме назад во студиото заедно со Марис, Антонио и јас. Панче. Сапски како водител. Ово е понеделник и начнавме темата околу фотографија и тоа со што се занимава Антонио. Марис, мислам дека кажа дека има некој прашање. Да почнам? Да чуеме. Добро, значи јас имам некој прашање до Антонио, покрив тоа што се знаеме толку... Колку време се знаеме? Под која сум почнал да се занимувам со фотографија. Да, јас меѓу првите тебе во фотосесијата, леле, много време. Еден бренд од Велес. Добро. Ао, сега го сватив тоа, добро. 34 години. Да. Значи, како и од кога почна да се занимуваш со фотографија? Значи, да почнеме од некој почеток. Интересно нешто е, што всушност ни јас не го знаев до пред некој време, тоа ми го сподели татко ми, дека всушност, кога сум почнал да се занимувам со фотографија, нормално кога ни купија камера на нас дома. И всушност таа камера била купена за брат ми, по негова желба иницијатива, ама јас ја искористив најверојатно малце подлабоко навлего во целата таа професија. Се пробав да расипам. да расипам јас и всушност наместо он ја преземав јас и на тој начин почнам да се занимувам. Мислам, сега почеток од обично кај сите фотографии е отприлика и смислам. Имаш камера, ги фоткаш сите околу тебе, сите другари и другарки на школа и у принцип сите почетоци се такви. Предпоставувам кај сите фотографии. Сликаш се наоколу и и тоа е всушност почетокот официјален, да, првичен. Сега нормално, или со тек на време работиш на различни проекти, мислам проекти, не мислам на ангажмани од некои брендови, туку свои иницијативни проекти на кои што работиш и со тек на време нормално градиш искуство, се така, буват првите клиенти. Слично, мислам може многу брзо. Процесот на почетокот е у принцип тој. Ги сликаш сите околу тебе, ги фотографираш, да се изразам, нели, по онака како што треба, ги фотографираш сите околу тебе и така си градиш искуство и ти самиот, да. И дали кога почна знаеш уште одма што сакаш да сликаш, на пример ти ги сликаше другарите и другарките, ама знаеше дека сакаш да сликаш мода, да сликаш, не знам, студиска фотографија, или тоа дојде спонтано, еве на тие што кои не слушаат, да речеме, има се занимаваат со фотографија како хоби, на пример, кој е патот до ова што сега ти го имаш како стил изградено на еден начин, студиска фотографија, модна фотографија, дали спонтано доаѓа или го имаш уште на почетокот, ама движеше кон тоа? Да, у принцип сега нели до каде финално ќе стигнеме, никој не знаеме конкретно, но знаев што стаме од старцо што сакам да се занимавам, тоа е модната фотографија, затоа нели сум фотографирал другари и другарки, затоа што у принцип бив фотографирал природа, предмети и слично, така да јас од самиот старт знаев дека сакам да фотографирам луѓе, односно жива природа, не сакав да се занимавам со друг тип на фотографија и сега нормално, нели до каде ќе стигне тоа, никој не можеме од самиот старт да знаеме, но знаев уште од почетокот. Во однос на тоа, нели, кога сега некој млад фотограф би сакал да се занимавам и да не знам, мислам дека тоа не е никаков проблем, најдобро е да се експериментира, да ги види, затоа што па подоцна нормално, јас се запознав со повеќето типови на фотографии, само си потврдив дека всушност да, тоа е тоа што сакам да го работам.
Добро. Тоа е интересно, ствари оваа професија, како и сите креативни уметности, така, што не можеш да знаеш кај ќе завршиш, ниту па со некоја точност да го предвидеш целиот пат по кој ќе движиш како уметник, ако може така се каже, исто е во музиката и во сите уметности, и тоа е тој предизвик што го секој артист го има низ тој процес на творење. Апсолутно, ја дори малку повеќе ова што го работам, би го дефинирал како креативен, како уметник, така, затоа што за уметност би требало да имам некој авторски дел, кој што ќе има многу мал број, што нели тоа не можам да се наречам искрено ја самиот дека сум уметник или дека работам уметничка фотографија, затоа што мислам дека тоа е нешто сосем друго. Работиме во креативна индустрија, нели, на со маркетинг агенции, се работат креативни фотосесии за потребите, нели, што се, додека пак уметничка и творечка фотографија имам во многу мал број, можам да кажам, и што е разликата? Разликата, да, ја, ова е новост за мене. Нели се уметници на еден начин и фотографите? Што е разликата помеѓу една уметничка фотографија, не слика, и помеѓу една креативна фотографија, како што ја нарекуваш ти? Иако сепак се тесно поврзани на некој начин, има според мене онака огромна разлика. Уметничка фотографија е кога јас сакам нешто да кажам преку фотографијата, кога имам порака која што ја пренесувам преку фотографијата, и кога целиот сет што го правам е со цел да изнесам мој став и моје мислење през основа на некоја обществена тема. Додека пак ова што го работам, го нарекувам креативна фотографија или по креативна индустрија, кога работиш за рекламирање на одредени производи, во случај ако е тоа модна фотографија, или тоа се делови од твојата комбинација, дали рекламираш капути, бузи, и тога се работат, нели, имаш креативни решенија за некој одреден свет. Не, иако, нели, и сите, секоја кампања, маркетинг кампања на некој начин може и да се нарече уметност, затоа што и таа кажува некаква порака, но е различно од оној фотограф. Немаш тотална слобода во однос на експресијата, ти како уметник, туку и да имаш, да, и да имаш слобода, ти пренесуваш нечиј став на некој начин. Значи ти како фотограф, да, во случај, да, ако го работиш уметничка или творечка фотографија, тогаш си кажуваш твои ставови или што ти мислиш преку фотографијата, затоа фотографијата нели не е медиум, и како што уметникот што слика со на платно и со масло, така ти преку фотографија само го искажуваш тоа што сакаш да го кажеш. Тоа е во принцип главната разлика. Затоа, например, фотограф како мене нема изложби, затоа што ти работиш на проекти кои што се веќе, нели, за маркетинг цели, а доколку работиш творечка или уметничка фотографија, тоа один изложба се продаваат делата од... Мислам, не дека јас не можам да имам, нели, туку во моментов не работам такво нешто за да, пошто не може некој да купи дело за фотографија брендот, што е од бренд, например. Таа разлика помеѓу уметничка и креативна фотографија, да, што би ни кажа. Убаво објаснато, но сепак има една многу тенка линија помеѓу тие две категории. Додека зборуваш за фотографија, ја правам паралела со музиката, и тоа е многу интересно, бидејќи музиката ние не ги делиме така, продуктите што ги правиме, нели, работиме со артисти, еве да речеме одреден продуцент прави музика за одреден пеач, може да биде тоа со многу или со малку насоки, со многу подточки на исполнување или со помалку, но сепак тоа се става како еден уметнички печат на двајцата или на целиот тим што работи, никој пат не се прави некоја диференцирација помеѓу комерцијална музика и нормална и алтернативна, има постојат стилови и жанрови, да, ама сакам да кажам во процесот на работа, кога веќе ги ставаме како критериум на соките, нели, од некој, тогаш таа линија е не воопшто издефинирана во музиката. И добро, може би тоа јас еве пример од некоја моја искуство, изведувач, нели, оние кои што ја изведува, се е нормално, тој што изведувач може да даде некакви насоки, но сепак оној што ја компонира музиката, тоа е автор на управо си. Тоа е таа разлика, да кажам, нормално јас како фотограф кога работиме на некоја кампања, имаш свој печат, свое видување, нели, како ти тоа би го пренавил, ради таа причина некој те ангажира. Те ангажира, да, ради тоа што. Значи може да кажеме
дека некој спој сепак во секоја од соработките има уметнички спој на уметност. Абсолютно, и, да, тоа е, тоа е интересен момент. Да. Панче спомна некој рече додека пуштавме песна, рече ќе навлеземе ние во се и каква е студиска, која е разликата помеѓу студиска фотографија, портрет и модна. Да. Или се сите тесно поврзани? Ајде за тие што не слушаат. Па да, тоа се сега повеќе под сегмент. Портрет, во принцип, студиска фотографија, нели фотографија што се направила во студио, што не е на некоја локација, екстериер или интериер. Тоа е студиска фотографија. Портрет фотографијата може да биде и модна, а портрет фотографија може да биде направена и во студио, па да биде и студиска, или да биде направена во екстериер или во интериер на некоја локација и пак да биде нели портрет фотографија на локација. Модна фотографија исто може да биде и портрет, може да биде и студиска, но модна фотографија може да биде и фотографија каде што немаме модел, нели? Така. Така да. Тие се сепак сите тесно поврзани, но самото име ги појаснува што што уствари значат. Супер. Да не навлегуваме уште. Да, толку детално. Толку рано, да одиме со уште една песна. Режија веќе имаат подготвено последната номера, така да се враќаме по неа во студио. Дали ја знаеш оваа песна ти? Па нормално, да. Па нормално. Одбилно ја знаеш? Па да, па не е народна песна. Зашто не знае оваа песна наша, Белек? Не ја знаеш? Ти не ја знаеш. Марис?
И сечете го овој дел, ако може. Ја знам дека сме живо, ама ако може нешто напреде. Не, па ја не очекував од тебе, ти си помал од мен. Како можеш оваа песна па да не, знаеш? Не, тоа до генерацијски. Па нема тоа, да, тоа е чувство на патриотизам. Абе, абе, ти изневери Gen Z, не заебавај сега. Добро, да се накатиме. Ти си во Gen Z? Па јас така душевно се така се рачуваш. Ова е некој новиот, новата песна на Ламбе, новата преработка на Ламбе. Во соработка со Никол Чемицевски. Баш убава преработка, песна која што е навистина врежена во нас македонци, освен на постарите. Освен во Марис. Освен во Марис. Не сум дека и помоди од мене, ја знам. Абе, ајде, не. Да, окей. Не знам до кај бевме со муабетот. Јас имам ново прашање, не знам како. Го завршиме претходниот мовет, зборувавме за разликата помеѓу портрет, фотографија, студиска, модна и така натаму. Идеме на следно прашање. Сега не знам ова дали го покривме, дали од секојаш си го сакал тоа и како учеше за истото, дали помина одреден тренинг, како еве некој кој не слуша и има дома апарат, и не слуша дома, си седи и се инспирира да се занимава со фотографија. И од каде, како почнува? Ете, како почна ти? Да, па, у принцип, нели, оно што би сакал да го споделаме, дека јас не сум од оние деца што од мале години биле со камерата во рака и фотографирали, имам не знам колку албуми од фотографии, што се вика уште на, не знам, 6 години, за мене знае дека ќе сум бил фотограф, туку баш напротив, воопшто мене фотографија како дисциплина не ми изгледава привлечна, ниту пак сум мислил дека ќе се занимавам некогаш со фотографија. Седо еден момент во средно образование, кога сваќам дека фотографија нели не е, не сакам да наврдам, туку смисла дека фотографија има повеќе типови на, нели, на фотографија, кога веќе се запознавам со и други видови на фотографија, со оние класични што ги знаеме ние како млади, и тогаш сваќам дека може би тоа е тоа интересно нешто со кое што сакам да се занимавам или да им биде хоби во тој момент во средно, и всушност да, тогаш како се случува. Како почна да учиш за тоа? Дали посети курс? Знам дека од еден период кај Джолев и уметностите, бај да сакам да кажам. Сега е Скала, да, јас го имам посетувано на тој курс и го препорачувам, ете, на тие кои што не слушаат, така доста научив јас, иако на мене хоби ми беше, само и ми остана хоби фотографија. Дали тој курс беше првиот, да, посвечен едукативен процес, да, во однос на фотографија или на таа дисциплина? Да, у принцип да, како сватив дека треба да на курс, пошто јас не сум, барам у тоа време не бев, некој што ќе седам и на YouTube ќе барам туториали, иако нели Gen Z се помлада генерација, ама не бев некој што ќе седнам денеска на YouTube и ќе гледам туториали за фотографија, туку одев со камерата, фотографирав и имаш еден сет, баш се сеќавам, кога фотографирав на бела позадина и бело столче, мене фотографиите ми беа се само не бели. Или беа жолти, или беа зелени, и тогаш знаев дека не е до техниката, туку што ја поседувам, туку имам јас некоја дупка во мене, што нели, во моето знаење, преку која што не сум поминал, и затоа фотографиите ми се лоши. И тука сватив дека може би ми треба некоја по стручно знаење, секако тоа може да се научи и со следење на интернет и со туторијали, но во тој момент испадна пред мене Джолев уметностите, тоа што денес на Скала School, и од тука тоа е всушност првата програма што сум ја следал, и потоа продолжив на Академијата за визуелни уметности, кај што исто имавме фотографија. Колку траеше тој курс на фотографија стриктно, колку временски трае? Па тој курс на фотографија траеше 3 месеци, со тоа што само еднаш недолно се гледавме за викенди, затоа што тука имаше и луѓе кои што одат на работа, так, нели, јас одев во школа, и поради таа причина беше само еднаш недолно, и мислам дека тоа баш онака идеален, и на сите им го препорачувам, нели, пред сега го ускала скул, но и генерално курсевите за фотографија, затоа што според мене таа програма е идеална. Имаш еднаш недолно по неколку сати и после имаш цела недела да работиш ти на тоа што си го... Да, како таскови, за завешување до следниче. Да, на таскови. И онака периодот е, не е ни многу долг, не е ни многу краток, да темелно го научиш тоа што е за фотографија, тука се учат основите и она што ти е необходно,
и буквално кој ќе ги научиш, кој ќе помниш тој еден главен час кој се случат најбитните работи, после ти откокнува твојот квалитет за не знам колку скалила, а потоа е се секој напредок после тоа е веќе минијатурен и онака не ги гледаш толку драстично промените како оној првичен одскочен момент кога ќе ги научиш технички да го да работиш со камерата. И оно што би го споделил исто дека нели технички е тоа, но потоа на академија продолжихме на академија за визуелни уметности, технички не се надоградуваш толку многу колку што ти креативно учиш, затоа што имаш да теоретски креативно, затоа што учиш и други предмети и наоѓаш на примена на фотографијата каде и на кој начин можеш да користиш или како да представиш нешто, како нештото да го представиш на фотографија да тоа не изгледа, не знам, смешно или многу очекувано, да биде сепак на интересен начин прикажено. Така да... Тоа е интересно да за сите бебе слушатели, гледачи кои што посебно сака да се задлавочат можеби во таа професија, дека класично образование, како да кажам, факултет може би не е потребен за таа дисциплина, туку голема љубов и голема желба и истражување во тој правец, поготово денес може се да се најде на интернет така со Апсолутно, е тоа нели така е, јас пошто сега во ова време јас предавам на истата академија и јас им го кажувам тоа и на нели на другите фотографи дека јас од одност на образование имам толку што они ќе имаат на последниот час од самиот курс, се друго е вештина што се стекнува со искуство. Така и со желба за работа. Нели, сите други резултати ги си додадат сами по себе ако се посветиш на нештото. А во однос на знаење, нели, тоа не е дека има и повисоки левели и треба нели да се посетуваат, но не е клучно е да имаш основата. После се на секој индивидуалец да одлучи до каде ќе одиш, што ќе прави. Значи, може ли да резимираме, сакаш ли нешто да кажеш? Не. Може ли да резимираме за... Ти сакаше повеќе. Да, јас повеќе сакам. Може ли за тие кои што не слушаат да резимираме тогаш, значи ако некој сака да ете да почне, значи дали сакаш да кажеш дека единствен начин е да се запише на или најдобар начин е да се запише на некоја таква на таков курс или академија или еве доколку да кажеме некој кој што не следи нема е да речеме можеби студент или ученик или основа, па нема доволно средства, како може тој е некој личност да аплицира за стипендија. Да, на пример, да, прво и основно да може да аплицира за стипендија, што доколку нели се посвети, секогаш тука постои конкуренција кога аплицира за стипендија, не значи по дефолт дека ќе добиеш, но тоа е една од опциите. Тоа е за академијата, за курс. И за курс да. Еве ти има исто така. Постојат секогаш еве ти имаш, мислам доделувано нели и гратис. А, да, има гивавој курс еве. Значи постојат многу начини, според мене добар, ако веќе планираш да се занимаваш со фотографија, да го поминеш тој курс, затоа што добиваш основа некоја каде што ти си сигурен во работите, она by the book, да знаеш дека тоа е стварно така, но во првична фаза, нормално, јас кога сум почнал, не сум почнал вториот ден кога сум земал камера да додам на курс, поминале неколку месеци активно да се занимавам како хоби, потоа сваќам дека може би сакам нешто повеќе и вреди таа инвестиција во курс, но во првична фаза е секако истражување сам, нели, да оние добијат потребата додатна курс. Да, дефинитивно. Што јас го добив како потреба, што сватив дека не знам, не можам да научам пример во тој момент, но тоа е сепак од човек до човек различно. Некој може би супер ке се снајде и без курс, но моја препорака е она што јас сум го сметал исправно, тоа сум го направил. Така е. Првично нешто да биде курс. Така е. Супер. Веќе знаете што ќе кажам, идеме со следна песна. Да, одиме со најновата композиција на Лара. Пре оваа песна останете со нас и преслушајте, па после размислете што ќе правите. Сага
sa pomjet pomeram, a jas ne možem da zaboravam. Kaže da li, da li te fali, a da ne te fali, sa mene to si, svega koga ti me ne možda ti lećam rani, potom na vokeani, bolni lagi. Barem izlaži me da kad te falam, barem izlaži me da kad me sagaš, i ne ni glumi ko da ne ni bilo, ja sam bila tu kako ga ne bil neko. Barem izlaži me da kad te falam, barem izlaži me da kad me sagaš, i ne ni glumi ko da ne ni bilo, ja sam bila tu kako ga ne bil neko. Če hardija, ova prikazna te zapalija. Misli su kao svi te drugi, ko svi te drugi. Misliš da ovo še guviš, da ne me guviš. Svega čove te se trudiš, čove se trudiš. Koga vike ne ljubiš, ne. Barem izlaži me da kad te falam, barem izlaži me da kad me sagaš, i ne ni glumi ko da ne ni bilo. Ja sam bila tu kako ga ne bil neko. Barem izlaži me da kad te falam, barem izlaži me da kad me sagaš, i ne ni glumi ko da ne ni bilo. Ja sam bila tu kako ga ne bil neko. Секогаш е добро време за најголемите хитови. Продолжуваме во живо со разговорот. Со разговорот со нас е Антонио Саздов, Марис и Касапски. Мораме да повтараме на секоја најава. Антонио Станков? Антонио, да, да, Антонио и Касапски кажав. Антонио Саздов. А Саздов кажа? Да. Кој беше Саздов? А тоа е на мој другар Проточет Негов. Нема веза, нема да... Е, поздрав и до него. Што сакавме да идеме следно? Имаме многу добра галерија од Антонио на фотографии кои што ни ја испрати оде во студиото. Ја би сакал, ако може да се кастира на екранот заедно, да ги разгледаме. Па добро, не мораше да беше. Ова е премиерно, да. Марис, али, што не објавени. А ова е премиерно, да. Чека, исто да дева кајдечки. Ова е последната кампања. Ова ти е последна кампања слика на сега? Што? Да, ова е последна, да. Што уште не е ни објавено. Е, така. Ексклузивна е. Па, ајде вие коментирате, ја од мене толку. А ова е последната... Кога е сликата не? Петокот? Да, во петокот. Точно ли пред некој ја да. Искрено бидов едва и приметив дека, пошо знаев, ама на сликата инако имам маче. И не, тука не е. На предходна ти имаш. Ја мислав и тука. Да, да, да. Е, а, окей, да, тука, тука се гледа. Овде е другото бундо. Не е од мачки. Тоа се моите мачиња, само да знаете. Морам да им кажам на тие кои што не гледат на YouTube. Немам случајно некој да не знае. А инаку ниту една фотографија професионална до сега сум немала со... Со нив. Со нив, да, многу ги сакам. Како секој кој што се чува Миленичи знае каква е таа любов. На Марис и... не се, јас би споделил на Марис овие фотографии последни не и се допаѓа, па да видим у коментари да ни кажете дали се добри или не се добри. Па, така не. Не, не дека не ми се допаѓа, значи се бендисувам јас, не знам некако... Или ми се допаѓаат, I don't know, не ме ставај сега. Треба да ми одлежат малку, значи не ме ставај во тесно. Следна. Овие се уште необјавени, треба денес или одат, или утре да одат во етер, така да ќе ги видат, ќе ги видат гледачите денес или утре. Е, нова фотографија дефинитивно
би се задржал. Ова е една, да кажем, од првите фотосесии која што дефинитивно може да, може да наречам дека фотографија која што е некоја пресвртница од тоа што го работам. На оваа фотографија може би добив најголем рич во тој момент и прекрасно, што луѓето највеќе се заангажира за нели кој е Антонио, во смисла во однос на фотографија, и кога не предпоставувам би добили джелба да, да се работуваме заедно. Ова иначе со една многу баба велешенка исто, Тања Јанушева, да ја препознаваме. Тања, така? Да. И една од првите фотосесии, мислам, по-професионални да ги наречам, на свој проект, не, не е за никој бренд, значи го правевме своја иницијативно. А, ова не беше за нито еден бренд? Да, не за... да, ова само се договоривме целиот тим. Метнички дела, да, значи и... ова биле. Па нема тука некоја специфична порака, ова сака да изгледа како да е за некој бренд. А, okay. Тоа е зависвата на ова. Добро. Инако Тања е професионален модел, да, и да, е доста успешна во тоа што, да, го работи. Да, во да момент. Постојано е некаде низ Европа. Да. Ова е нашата прва фотосесија, наморно, да, ја стави. Ова ми е посебна убава фотосесија. Не знам, има некоја магија во неа и тоа сакам да кажам дека ова е едно од меѓу твоите почетни фотосесии, така. Па не, да, па меѓу првите. Не, мислев на, на Антонио. Да, да, да. Така да, не можам да приметам кој зна каква разлика, иако многу си напрнат, има некоја, нели, разлика може повеќе технички, ама веќе си го имал тоа пошто од сам почеток. Ми, фотографиите се стварно едиториалски, онака убави, светски изгледа, не знам. Па добро, ова е, мислам, сепак не е меѓу првите фотографии, добро, кои сум, да, не, веќе сум завршил и курси, академија, и моделот ми е професионален. Да, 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 и се, ова може да споделам, исто Марит беше скептична, ова го фотографиравме во Штип, ако да, се сетиваш, измеѓу едни гаражи. Мора да кажам, да, за тие кои што сте од Штип, може би и не следите, ги викаат печурките. Тоа се, да, така е, нема друго, да, име, така име, да, името. Тоа се едни како мали бараки и се така ставени на одредено расстојание. Има различни продавнички во нив, мислам, сите се со различна намена. И некои, доста од нив се и напуштени. И со Антонио, каде ќе сликаме едно друго, па ајде, овде ни се бендиса, и така е баш хардкор, некако баш, да, да, како од времето на Југославија, ама доста убави слики испадна. Фотографи. Да, фотографи. И јас исправам. Ова е од истата фотосесија. Да. Ова е една помеѓу моите подобри, веќе пред неколку години направена, бјути серија на, на фотографии. Овде е концептот или она фокусот е на, на шминката и на, на кожата на, на моделите. Тоа, тоа се рекламира во, во, во фотографијата. Нели најтешки се овие за дефинитивно едитирање, да, beauty shots, така, пошто има толку многу ретачна? Да, најтешки се за аспект, затоа што кога фотографираме, ние цело тело, како ги претходните твои фотографии, сите пиксели што се на камерата, нели се поделени на целото твое тело. Кога фотографираме од близко лице, сите пиксели, целиот квалитет што има камерата, го насочува само на, на лицето, и тука се гледат сите недостатоци, буквално сите влакненца на, на, на кожата, сите нарамнини, се што, нели, што може би и вака нема да го видиме со голо око далеку, на овакви од близко фотографии дефинитивно тоа се гледа и самото тоа ги прави, нели, тешки во однос на едит, да направиш едит кога што треба, да тоа не изгледа, нели, на крај све замачкано и ушљакано. Добро, идеме следна. Ова е една од моите амбиции. Ова е интересна фотографија, да, и за таа, за таа причина и ја ставив. Ова всушност беше тест за светло. Ние ја направивме оваа фотографија на сет и сфативме дека светлото не е добро. И продолжихме да фотографираме друго. Ова не беше као... со оваа фотографија видовме дека не ни е добро светлото и кадарот. Да, после кога ќе префрлиме на компјутер, го сфатиме баш спротивното и ја баш бев зачуден кога ќе дојдат кај мене во студио, од сите фотографии прикачени баш за оваа, вика дека им ја онака баш... Каде е фотографиран? Во... Изгледа како да е во
Италија. Во Охрид е фотографирана. Значи тоа значи дека некојаш кога ги кршиме правилата и кога технички може не сме апсолутно школски, секогаш излегува нешто креативно, многу убаво и нешто што останува така е, мислам дека во се, тоа е рецептот. Баш кршите правила. Да, баш ова е тоа пример за тоа што светлото ни доаѓа од позади, тоа е нели според правило дека не се гледа добро, дека имаме сенки. И ради таа причина кога ги видовме на фотоапарат, сватихме дека ова не е добра фотографија, да после кога ќе видиме на поголемо, ми се докаже баш спротивното. Добро што сте продолжили да фотографирате или... Па не, ние си продолжихме на други... Као не е добро, светове... ама ајде терај. Така, не, така ние секако, не, секако фотографиравме на, нели, во Охрид на таа локација, само тој кадар рековме дека не е добро, продолжихме други кадри да, да работиме. Само тоа сватихме дека не е добро и дека... Да. Не е добро ни светлото, ни позиција и дека не треба нешто друго. Јасно. Добро што не сме избришали. Затоа никогаш не бришате фотографии на сет, ако не ви се допаѓа, да не ви се допаѓа, да ви се допаѓа, не бришате ништо, чувајте се, па на крај ќе видите што е за бришење. Имаме уште слики? А, да, имаме. Да, ова е уште една бјути фотографија, исто како разсивата, не ли само друг концепт. Прескокнавме него. Па е истата, е одистиот сет, бјути за тоа и... На мене сите ми се бјути и слики, така да не знам за која мислите. Бјути мислам на само на лице. Ова е повторно Мариз, за еден наш бренд македонски. Да, за домашен. Ова фотосесија многу интересна, ме подсеќа на Squid Game. Стварно, сериалот. Не беше не постоеше тоа беше. Не замисли, па може од таму е идејата. Многу ме подсеќа на тоа, не знам. Да им пишеме на Squid Game. Пишете и да. Да, нели има нешто така со концептот на тоа? Не, една од стазите беше таква или? Да, скроз беше така. Ова е да, доста интересно, зашто и тука во едно студио буквално 3x2 беше, 3x3 соба, стававме стиропори и ако го покажеме, ако ги покажеме фотографиите пред и потоа, нема ни да се верува дека тоа всушност истата фотосесија во однос на амбиент и позадина, нели, во однос на моделот и тоа што го носи, си е такво кој што е фотографирано. Прекрасно. Ова е дистата фотосесија. Ова е дистата фотосесија, да. Слушно, тоа е се истите дзиди, ова све бој, позиција е менувано во постпродукција. Во постпродукција. Тоа кој не знае, нема да свати никогаш, бидејќи е така добро сработено, ми свака чест за тоа. Секоја чест. Хвала ти. На македонски. Ова е интересна фотосесија за Чевли. Како е сликано ова? Па, девојката е на земја. Да, девојката лежи на земја. Нозете и се преклопени. Ја болеше цело тело после позата. А, ти од овде сликаш. Леле, ја мислев дека виси, а ти од овде сликаш. А ова платно позади шо е као... Па тоа е исто сценографија, правена со стиропори и после се поправано во постпродукција. Дали овие фотографии кои што се фотографираат чевли на нив, дали се исто така тешки, пошто има кожа од близко, дали се исто тешки како... Не исто, али дали се потешки? Па, овде е по-захтевно во однос на моделите. Нив им е по-тешко и по-комплицирано, затоа што не работат со цело тело, туку треба да, ако ги нема на фотографијата, да ги направат нозите да изгледаат добро и е многу битно да и самиот модел дали каков вид на нога има, дали е тоа добро за фотографија, дали не е добро, но се во секој случај овде се потешки фотографијата за модели, зашто тие треба да позираат со еден дел од телото и да тоа изгледа добро. Добро. Да, ова е една од кампањите на кои што можам да кажам дека кои што би издвои, кои што би се онака би кажал дека се гордеам највише, тоа е за кампања за преспав, претпоставувам на сите ние позната серијата. Да, треба посебна напомена овде, сакам да застанеме. Значи Антонио беше официјален фотограф на целата серија, така, на целиот проект, кампања Преспав. Еден многу убав проект за гледање и јас сум многу горд што го имаме ние сработено тој проект е последните колку години. Да, па еве баш сега ја повторивме повторно соработката, последната сезона што е во моментов актуелна и каде може да ги видиме пилбордите низ градот. Со кајчето. Да, со кајчето. Која е пораката позади тоа, да им кажеме на гледачите? Да, може да пуштиме, ја има фотографијата, ако успееме да ја најдеме. Ај, ке дојдеме до неја. Да, ке дојдеме до неја,
ќе ја спомнеме пак. Тоа е баш интересно, ти имаш одреден удел во таа фотографија. Да, бевме специјално до Преспав заедно со Антонио и баравме исушено место од Преспав. Не беше тешко да се најде, пошто Преспавското езеро, за жал, така, со... Последните неколку години веќе да, за жал, се повеликува се повеќе. Повеќе тоа беше нели поентата на нивната последна сезона, што не знам како е во текстот, епизоди, да не откриваме пред време, ќе видат да детал. Да. Ево во истата кампања имаме Тијана на. Како ти е со фотографирање на глумци на пример? Дали се подобри модели од моделите, кои што знаат да глумат? Сакала каже дали се подобри од неа? Не, па види, сега со сите, у секој случај, различна ли енергијата кај сите е различна, но глумците се стварно интересни, затоа што они се, они живеат пред камера, значи за нив да направат фотографија како, не знам, како ние што пиеме кафе, мислам, они снимаат или по цел ден и кој ќе даде моментот за фотографија, мислам, они толку имаш што да ти дадат, да ти не можеш да ги собереш сите, сите моменти што сакаат да ти ги дадат, колку се полни и богати со експресии, што нели истото е и во модна фотографија, има значи модели кои што стварно од кои што има со кои можеш многу да работиш. Мислам, многу е различно, не може да кажеме дека овие подобро позираат, овие помалку добро, затоа што е многу нели различно, различна е намената, така. и таму има помалку добри и повеќе добри во секој случај. Ова е исто за еден наш бренд македонски, но за европско, за европски пазар, да. Ова е божикна кампања за Fashion Group, ова е баш класично модна фотографија. Интересно е тука што има доста голем број на модели на една фотографија, исто фотосесија на која што сум горд. Ова е продолжение на она предходно што ја зборувавме со зидовите кампања. Ова е нели нова колекција. Тука имаме некој надреализам. Еве ја најубавата фотосесија за Пане. Пане ме фали зашто мора, за да не има последици. Под маса не знаете што се случува под маса. Чеки се појави Марис, да мора да е тоа најдобрата фотографија. Сега не знам како ми на слушателите што не гледаат како кога обицнуваме фотографија, не ги добуваме моментите. Се замислуваат и тоа е. Се замислуваат. Делот. Да, не ги објаснуваме кои знае што повише ги коментираме, но тие што не гледаат имаат прилика да ги видат. Ова е истата серија. Ова беше една доста интересна фотосесија, да, со различни со различни бои. Ова е мојата прва официјална насловна страна на која што сум работел и затоа ми е посебно драга и сум навистина горд, особено па што на неа имаме Викторија Лоба, една предприводно многу драга особа, а потоа и професионално. Ова е исто серија македонска. Која серија македонска? Кукен Притвор, таа беше после Преспав. Имавме... Се уште по... Па не, таа беше, мислам, неколку епизоди, кратка серија. Бјути шот е ова, мислам, студиска фотографија, портрет, модна фотографија, сите елементи ги содржи, да. Ова се, у принцип, кампањи може да ги... да ги скроламе. Понатаму, повторно Марис. Ова има, мора да се задржи минимум 3 секунди. Три секунди. Ако е Марис, минимум 3 секунди, другите може да ги скроламе. Пазете, мојона режија, пазете, по мене ќе биде на крај. Само сакам да кажам дека посебно ми се драги фотосесиите за Сваровски. И така си имаме створена една, не знам како да кажам, традиција. Не рутина, традиција, да. И многу е интересно што јас ви споделам кога ние работиме за Сваровски, дека тоа на некој начин, иако вака изгледа дека е кампања осмислена, барам така, нели, ни кажува, да. Значи ние всушност кога работиме за Сваровски, ти одиш на шминка, на фризура, влегуваме у студио и не знаеме што ќе правиме, значи се во тој момент, иако нели нормално имаме првични некои замисли, но најголем дел од она што го гледате на крај нема ни врска со тоа што сме го замислиле, може да имаме замислено едно, а во студиото сосема друго нешто фотографираме и стварно интересно што барам нас лично до сега ни се допаѓале сите фотографии. Па и на публиката доста позитивни коментари до сега имало за секоја, ќе видиме за ова следната денеска што ќе објавиме како коментари. Ова е предпоследно. Ова е предпоследната, да.
И ова е последната кампања со Преспав за која што нели дискутиравме. Интересно е овде што глумците и кајчето ги фотографиравме во студио, во МРТ, а позадината и езерото се фотографирани во Преспав, баш автентично, онака, за, отидовме за, за самата кампања. Заедно со Мариц повеќе ни беше и дружба, и работа, па и да ги имаме сега крајниот резултат на екраните, да, на билборите. Да. Е, толку? Браво. Па да, таа е, па тие се последните, всушност, некои проекти на кои што сум работел. Прекрасно. Мислам, стварно, еден голем опус на, на, на креатива, на проекти, на еден куп соработки, со еден куп различни, на, како да кажам, категории. На, на, еве, имаме серија, имаме модели, имаме кампањски фотографии, така да... Секоја чест, Антонио, колку години имаш? Јас? Нас поделиме предгледачите, или тоа, тоа е тајна? Тајна, зашто тајна, 20 години. Е, така. Нека имам... биде тоа една мотивација за сите млади луѓе. Ја познавам луѓе со тие години што, навистина, ова мислам дека ќе послужи како една голема мотивација да сватат дека се е околу нив, само треба да го пронајдат тоа што го сакаат и да, абсолютно, да, да возграпчат и да, да, дека, еве, тоа што се сака може да вроди со многу голем плот и една успешна приказка, текси на почеток и текси на уште многу млад. Ајде да не му збориме многу, да дадиме со една песна, малку да ги расположиме нашите слушатели и гледачи, овој пат со номер од Александра Јанева. Од време на време, на тебе ке ми текне, памет ке ми летне кон тебе. Ако се сетам како беше, одличниот музички избор. Продолжуваме лајф на Urban FM TV. Останете така.
назад во студиото го проследивме новиот сингл на Александра Јанева. Вака гледано имаме многу нови песни, многу нови проекти на нашите и мои колеги. Многу се радувам за тој факт, поготово бидејќи сега празнично сме околу нова година посебно весело расположени, ќе имаме еден куп нова музика за слушање и за шерување и за лајкање. Дали имаме македонска песна за нова година, како што е на Марија Кери, пример? Има ли таква македонска или неам? Неаме таква, имаме за Великден една. Не за Великден, за нова година. А може имаме, не ми текнува. Ај нека пишат во коментар слушателите и гледачите. Треба да се направи, како бе нема. Добра идеја ти ова, да. Ќе го разгледаме ова после емисијата. Сакам да ги испочитуваме нашите пријатели на YouTube кои не следат и коментираат и имаат прашање за Антонио. Петар Георгиев прашувам. Има две прашања. На колку години си го купил првиот фотоапарат и што е првото нешто што си го фотографирал? Ово го покривме, меѓутоа можеш на кратко да го одговориш. И второто прашање е дали може да се почне со фотографирање со телефон, на пример iPhone. Дали би изгледало тоа добро после со едитирање? Да, како што веќе спомнавме, прв пат почнав си играм со фотографии, првите фотографии ми се посредно направени на да сум испаднал на свет специјално за фотографија. Во денешно време, мислам, сите сме се раѓаат веќе со телефони во раце и прават фотографии од уште немаат ни една година. Така да, дали може со телефон, дали со iPhone или со Samsung, без разлика, или со некој друг бренд, не, или не е тоа пресудно, дефинитивно може, мислам, дури и нема ништо тука да се разлишува. Во денешно време сме сведоци на неколку кампањи светски кои што да, па има брендови кои што на сега конкретно да се сетам на дури да, еве Honor телефоните всушност имаат соработки со многу светски и фотографи и брендови и прават кампањи со телефон, онака баш кампањи што дадат и на билборди. Кој е Honor, извини, кој е Honor? Honor е телефони. Телефони, така? Да, Honor телефони. Okay. Они имаат соработка со фотографи, со професионални фотографи, кои што во принцип работат со камери, но за потребите на сетот работат со телефон. И во секој случај може, значи битна е идејата, ама не она клише битна идејата, туку стварно е битна замислата, концептот кој што ќе го направат, позадината која што свесно, на пример, ќе стават, да, дали на црна, дали на бела позадина ќе сликаат, свесно ќе најдат црн или бел ѕид. Тоа е многу побитно отколку техниката. Техниката само од себе ќе им се јави како потреба после одредено време, дека нив се им треба друго нешто. А во секој случај ги охрабрувам и дефинитивно да, може и со телефон да се почне. Тоа е, мислам, да, супер. Ја дури познавам и фотограф онака што постојано ја користи таа изрека, он е стрит фотограф, уличен фотограф, во смисла фотографира стрит фотографија, да, документарна, и тој тоа вери, дека во денешно време е многу лесно, кога и да не носам камера со мене, всушност носам камера, тоа е телефонот. Да. Јасно. Добро. Имаме уште прашања? Од YouTube, мислам. Мислам дека се тие сега за сега, ќе направам рефреш за некоја минута и сега сакам да продолжам со друго прашање и за еден многу така интересен проект кој што го има Антонио всушност. Од неодамна започнато, но пред тоа само сакам да прашам Антонио, еве кратко може да одговори. Имаш ли идол или омилен фотограф? Па, идол, баш во овој момент по кој што се водам, немам да кажам, дека по тој фотограф ги следам стапките и ми онака баш идол во однос на фотографија, но дефинитивно имам фотографии кои што сметам дека се добри, дека се успешни во својата работа, чии дела ми се допаѓаат. Кој, например? Па, од светските фотографии би ги издвоил Нима Бенати, она е од Италија, дефинитивно во однос на стил и на она што го продуцира како кампањи со брендови, највеќе ми се допаѓа. Ги имаме во Америка некој моментално, Актеони, Грег Суалес, постојат, нели, секако тука се други фотографи кои што
се занимавале со, веќе се Ана Лебовиц, не можеш да не ја спомнеш кога зборуваш за модна фотографија. Во секој случај има многу фотографии и кај нас на Балканот и од светската сцена кои што ги пратам и ги следам, особено нивните дела и нивните активности што ги прават. Добро. Ти да не имаш некоја прашање, пошто е мене, ако ме оставиш... Мислам дека е време да почнеме да збориме малку за вториот дел од разговорот. Да, така. Односно за предприемачкиот дух на овој млад господин, а тоа е неговиот се уште нов тазе бизнис, ако може така се каже. Тоа е колорете. Дали сега ја да дам некој посебен наем или Антонио ти да си каже што е колорете? Да, па, каде го постои... има, кога е? Па добро, јас знам дека многу мина веќе знаат, ама има некои што не знаат. Не, каде се локациите? Така е, локациите, што точно е тоа концептот, да. Како дојде до тоа да вие... го направиме тоа, па пред се, да, веќе изборуваш множина, да. Затоа што ви е познато, Коварете е проект кој што не го работам сам, тоа е... Тука сме секако повеќе луѓе, но пред се започнав од некоја си другарска основа со мојот најдобар другар Давид, тоа го почнуваме заедно и тука е секако и Александар со кој што го водиме целиот тој проект и работиме на него заедно. Што е Коларете? Коларете е прво кај нас студио за Ирис фотографија. Ирис фотографија е всушност фотографија од нашето око, од ирисот на многото е многу специфично, што всушност сам иако веќе го знаеме ние тоа го кажуваме на сите страни дека секој човек нели има свои уникатни очи и е дефинитивно најкарактеристичен дел од телото, од нашето тело со највеќе карактеристични точки и јас кога би се прашувал, кога би ставил нешто дома, зашто да мислам стварно е значајно и е доста мислам уникатно да имаш таква фотографија. Пред се сме понесени нели кон самата идеја затоа што нас лично тоа ни се допаѓа, а да. Со тоа што се уште функционира ми е доста прифатено кај нас. Вие сте први во Македонија со други таков концепт на фотографија. Па да, ние бевме и генерално кога го отваравме тука во Скопје затоа што да. Сакавме нели да го отвориме и да. Баш разгледувавме, по тој момент немаше ни во регионот отворено. Значи сме први во регионот, па сега сме во моментот, мислам, и се уште единствени, нема, мислам, браво. Се уште браво. Отворено. Моментално имате колку локации, кај се ногиат? Имаме во Скопје, во Изгейт, Мол и во Охрид, во Стариот град. На туристичка атракција, мислам дека Охрид е тварно... Двете се прекрасни, мене да. Посебно ми е уба локација во Охрид. Да, посетивме таму со Мариси, навистина ме преувал да едноставно да бидеш во простор во Дукинот и да одмориш на едно кафе. Да. Па пред се градот си го прави така своја, мислам Охрид во лето е стварно, мислам, редко да. И затоа е толку посетен, мислам дека на Балканот таков град стварно... Што така функционира, дефинитивно нема и дали, со Давид не ни се враќаше назад. Така, дефинитивно. Дали туристите се заинтересирани за таков вид на фотографија и можеш ли да направиш некоја компарација како тие реагираат на тој, може би кој од нив е нај... Па, интересно е што кога имаме ние нормално во оние што го купуваат во Скопје, оние во Охрид има некоја разлика што и таму имаме нели редовни купувачи, но што е разликата што во Охрид се претежно туристи, а кај нас се нели наши локалци што го користат тоа и разлика постои нормално од аспект на која е разликата нели меѓу едните и другите што кај нас ги запознавме ние, они веќе се запознаени со брендот, доаѓаат и нели веќе свесно одлучуваат да си купат фотографија, додека во Охрид е поразлично кога работи со туристите и претходно ги немаш нив известено и тука го правиш тоа директно и на лице место ги запознаваш со брендот, додека кај нас ги запознаваш со брендот и пред воопшто да дојдат до тебе. Но дефинитивно и во Скопје и во Охрид си функционираат супер, особено во Охрид по лето, така да супер сме и таму и таму. Како дојдовте до името и која е локација која што би сакале следно, например, да се отвори? Како дојдовме до името? Па
Јас и Давид, нели што го почнуваме ова, разгледувавме многу имиња, имавме многу идеи и сите беа првично поврзани со око, што иако нели е во ред да го направиш и тоа, сакавме некоја си малце по-креативно решение и правевме истражување на интернет. И сушно сватихме, нидовме на еден збор, колорете, тој што е во моментов, тоа е латински збор, се користи во медицината и всушност представува колорете е пигмент. Делот на нашиот ирис, сите ириси на окото, всушност го имаат, го содржат тоа. Тоа е најпигментираниот дел што содржи највеќе боја. Многу низ беше звучно пред се, кој ќе го кажеш, колорете. Да, има и значење да е поврзано фалати. Дефинитивно, многу. Не знам дека има значење, мисля дека е така некоја импровизација. Па не сме го споделиле, да, ама дефинитивно има значење, пошто тоа е дел од нашиот ирис, содржи. Секој ирис содржи колорета и тоа е тој нели латински збор, што само сватихме дека не е искористен никаде, особено не во ова индустрија, ние што го правиме и го искористихме како наше име. Супер, идеме со нова песна, ќе ги слушнеме ДНК. Posljednja bez mene si, izlazi goti se koj, samo mene nemoj. Deka posljednja bez mene si, izlazi se za momenti. No kje sanuvam, umoren se budam, zato kriva si, no nekjam da ti sudam. Bez tebe ne ličam na sebe so meseci, ako te spomnam nekoj srce to mi treperi. Bez tebe iskreno se mi je poteško, sekoj den si velam u trake podobro. Velam vreme leće se i seke pomine, no bez tebe sve to stoji, ništo ne ide. Ti može znaš da sakram do neba to, na koga plaćeš mi go krši srce to. Luta si na mobil koga srcinja mi stiga, tako ga nema si teke mi ne dostiga. Da bi možela i ne zaključila, i si te srca na svijetu bi ga skršila. Raju mi je peko, lako kaže neko. Neka posljednja bez mene si, posljednja bez mene si. Izlazi goti se koj, samo mene nemoj. Neka posljednja bez mene si, izlazi se za moment. Posljednja bez mene si, posljednja bez mene si. Izlazi goti se koj, samo mene nemoj. Neka posljednja bez mene si, izlazi se za momenti. I raju mi je pekol, ako kaže nekoj. Neka posljednja bez mene si, posljednja bez mene si. Izlazi goti se koj, samo mene nemoj. Deka posljednja bez mene si, izlazi se za momenti.
По одличниот музички избор, продолжуваме лајф на Urban FM TV. Бидете со нас. Продолжуваме со муабетот и со нашиот гостин Антонио. Сакам да се надобразам на, на претходниот блок, односно претходниот муабет што го водевме за колорет, односно за твојот бизнис, каде што правите ирис фотографија на очи. Кои беа предизвиците со кои се соочивте како млади предприемачи во пристартување на тој бизнис и на таков вид на бизнис? Дали можеш да одвоиш нешто посебно или се беше... Па искрено да, како оно што можам да го кажам, кога има, кога си млад или кога имаш ентузијазм да, да нешто направиш, што и да дојде пред тебе, не го ни гледаш како голем предизвик или како голем проблем, дали од самата воја и желба да, да го направиш нештото, се ти изгледа лесно, мислам, барам кај нас беше таков случај, иако сега кој ќе се навратиш, не биле нели толку лесни чекори или беззначени, сепак постоја тука активности, но дефинитивно кога имаш ентузијазам и желбата нешто да го направиш, нема начин да тоа не ти се врати со, okay, со добар исход и конкретно дека сме имали некој проблем, не, но секако нели секој чекор на почнување нов бизнис, нова нова фирма е голем чекор, okay, тука беше секако поддршката и од нашите дома што морам да спомнам дали да ги поздравам, но сепак тератот си беше на нас и мислам дека пресуди таа желба да, да направиш нешто и немам сега некој конкретен предизвик така, да отворам. Да, јасно. Мора да има некој предизвик со кој што ти се соочиле, дали што ти беше лесно да најдете некој... Ствари, што беше. Да, најголем проблем беше затоа што ова како концепт го, стварно го немаше во регионот, значи немаше пример ни од каде да видиме нешто слично, ни па некој да може да ни каже, затоа што нели може сите да ти дадат совети во однос на нели предприемачки бизнис совети, но што ни беше многу голем, да кажам, стрес во тој момент што го немавме кога ја отваравме втората локација, дали сето тоа што сме го замислиле како концепт дека кога ќе дојде клиент ќе се фотографира, ќе се направи фотографијата и ќе му се предаде нели времена, дали тоа ќе функционира, затоа што немавме време за тестирање на, на моделот и тоа беше тоа стресно што не знаеш дали функционира првен тоа што си го замислил, дали воопшто функционира и тоа беше, да кажам, најголем предизвик што на крајот на денот сете се покаже како, како успешно. Да, супер. Мене ми е јасно. Добро. Дали имам уште некој прашање од нашите гледачи на YouTube или можеме да... Од Марис нешто? Па, од Марис, јас немам повеќе прашања. Јас, имаме некој прашање во коментари или продолжите? Не, ништо. Па, има едно последно прашање за Антонија. Дали и што имаш работено пред да бидеш фотограф и што би работел ако не си фотограф? Преле, браво за Петар, пошо ова го имав напишено како последно прашање. Браво. Браво, Петар. Што сум работел? Па не сум работел ништо пред да бидам фотограф. Кај да работи тоа беше 20, во среден, 22 има. Да. Немам никакво друго работно искуство освен фотографија, а доколку не би бил фотограф, би бил архитект, освен би бил колега и тоа е интересно да се спомне дека јас всушност во прва година факултет се запишав на архитектура, да после една недела сватам дека сепак и се занимавам со фотографија. И оно што највише го поврзав со фотографија е маркетинг, па завршив маркетинг, факултет за, за маркетинг економски кај нас. И всушност да, доколку не е бил фотограф, најверојатно би се занимавал со, со архитектура. А дали нешто претходно, па не, не сум работел ништо конкретно. Претходниот живот може да нешто. Да, у претходниот живот може би. Тоа едно да размислиш вака, не знам. Нешто да, ама немам претходно работно искуство од ово. Добро. Супер. Па добро, можеме да завршиме со прашањето од YouTube. Само пред самиот крај треба да, да не заборавиме да избереме и ваучер. Добро, само не знам дали два или еден да каже режија. Еден само? Еден ваучер. Еве, Петар Георгиев да ни постави толку прашања, мислам дека нема да биде фер ако не му доделиме ваучер. Петар така да... Георгиев, ваучерот оди за тебе со три да. Сме согласни за тоа. И тоа што треба да направиш е да се јавиш во Urban FM, а бројот на ќе ми дадеш само 2 секунди и сега ќе ти го кажам. Или нека пише на Instagram профилот и од таму ќе му дадат инструкции за Instagram. Така? Може. Да. Одлично, супер. Значи, мислам дека сме јасни. Океј, за крај, може да направим уште една, еден блок на, на, на еден краток мовет, да, да направиме една еве компарација. Тоа не е лошо така, за крај се направи на еволација со една
според Басо, кај сме ние и кај се другите, е, да речеме, нема град со светот, ама да, да го вземе регионот како една, една одредница, да, да, да зборувам за фотографија и за, да, и, за тој, и за тој бизнес, односно то, то, тој дел од, од, на твојата работа. Кај сме ние, до кај сме, можеме ли да кажеме дека сме на рамо, рамо до рамо со, со да речеме, земјите од регионот во, во, тој, во тој дел? Оно што јас од некој искуство и оно што можам да го, да го забележам или заклучам е дека и дефинитивно е охрабрувачки, што разлика во однос на продукција што кај нас постои, што постои во Србија, што е најблиско, или што има во Италија во однос на продукција или во Америка, е, мислам, не можеме ни споредба да направиме. Но оно што, што исто така би го, би го споделил е дека во однос на квалитет, дека не, дека не тие што живеат во Италија или во, во Србија се повеќе квалитетни фотографи, иако нели можеме да, да, да заклучиме според некои си непропишени стандарди дека се поуспешни фотографи, дека тука е разлика само локацијата каде се наоѓаат. Ако се наоѓаш во Македонија, нели, ако си успешен фотограф, тебе ќе те контактира успешен дизајнер од Македонија и ќе работиш со успешен дизајнер од Македонија. Ако живееш во Италија, ќе те контактираат италијанските брендови, нели? Да. Кога нас, кога некои дизајнери одат во школите за, како што е, нели, Скала школата или во некои други школи за, за фотографија, така, и бараат фотографи, така во, предпоставувам се, нели, ова не е, ова са некои си мои ставови, така во Италија или во, во Америка ќе ќе ги најдат фотографите што дали се таму присутни, а дека сепак посмислам, секако постои разлика во однос на, на продукција, тоа е од, нели, спремноста на пазарот, на, на буџетите со кои што располагаме и слично, не треба да не обесхрабрува, затоа што баш напротив, мислам дека тука па и ни дава за право да ти можеш да се уште не усмислува, ти дава можност да, да постигнеш успех како, како сакаш. Да, имаш и поголема свобода на крајот од дена. И полесно е да се истакнеш, за разлика од некој што е многу по-конкуренцен. Да. Значи, да сумираме, може да кажеме дека во Македонија е најдобро. Разликата е само во таа продукција, бидејќи нормално, ние сме помала земја, во споредба компаративно со сите земји во регионот, така да разликата е во тамо, не во квалитетот што се несува во таа бранша, да, и во многу други, што исто мислам и го делам и јас. Да, да, така да, какво е, каква е фотографијата во однос на фрилианс работењето и дали е лесно или тешко да се пробие човек да избие, да, да направи со работка колапсо некој? Па мислам дека е абсолютно надворешен бренд. Аз си надворешен странски бренд. Па, од Македонија, например. Па мислам дека, еве, јас и ти имаме, нели, пример, кога сме оделе во Србија и во Белград, сам правеле соработки и со тамошни инфлуенсери, со тамошни брендови. Сепак, тоа е како, како игра на среќа. Мислам, ти имаш желба за соработка и треба да се поклопиш, нели, со тој од таму. Познавам и брендови наши, нели, македонски, кои што работат за европски пазар, па на истиот начин прават соработка со инфлуенсери од кои што се актуални на, на европскиот пазар, а нели не се, не се гледаат лице во лице, така да се е тука најдобро е да пристапиш, а сега со кои ќе упали, тоа е, мислам, не можеш да, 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 да знаеш. Среќа, така. Да, момент на среќа, тоа се зависи од моментот, али во секој случај соработки, мислам, секаде ги има, дали, мислам, не е никаков проблем што така си од Македонија да направиш соработка, е сега нормално, ако таа соработка подразбира да ти треба да отидеш некаде, па да, нели, нормално, дека треба да, да, да отидеш таму кај што сакаш да направиш соработка. Или па да дојдат, има доста и, еве, јас имам прилика модели кои што се од некаде од Србија, од некој друг земја од Балкан, кои ќе дојдат во Македонија, ме контактираат на фотографите тука да, да направиме соработка. Така да, и тоа е, мислам, обострана, да, постои таа, мислам, баш, баш постои. Да, супер, тоа е интересно, се знае исто. Марис, ти мислиш дека си го завраши подкастот, а имам уште 7 минути, некога така... Јас веќе се одјави го заклучи, да, ти се... од телефонот, да, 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 да. Па немам, немам веќе прашања, мислам, тоа е... Тоа е тоа, од моја страна, мислам, доволно така, дека постави... Да, окей, јас само да, сакам да те подсетам дека сме уште тука, дека сме уште тука на, на, на подкаст. Со Антонио во, во обичано разговарате со часови на телефон, да, па
мислев дека да имате нешто несподелено за вашите ини проекти, може би, или за некои соработки кои што предстојат. Еве, можем, Марис, мислам да ни споделиш што нејзи е најинтересно во работата со фотографија, кога комуницираш, еве, во однос, пошто ти си, нели, и модел, и инфлуенсер, да. Што ти на нас би ни дава како сугестија, што сакаш кај фотографијата или што не ти се допаѓа кога фотографот прави? Што не ми се допаѓа, одма можам да кажам. Мене не ми е јасно како кога некој ќе ми каже поза. Поза? Знаеш, да. Така ли викаат фотографите, ајде поза? Поза. Па не, обично, знаеш, има некој, да речеме, неискусни модели или како не знам. Како ја не го знам? Па не, знаеш, као инспирација поза. Е, тој концепт на мене не ми е јасен и никогаш не ми бил јасен, пошто, знаеш, јас сметам дека позата... Шо прешти е поза? Е, па, јас сакам да си нешто природно што ќе ми дојде, во зависност од тоа како сум облечена, како сум нашминкана, како се осеќам во моментот. И, знаеш, и тогаш да ја направам позата, да ми дојде спонтано, природно да испозирам. А некој кој ќе ми каже, например, намести се така, а ја не се осеќам така да се наместам. Да, па у принцип, кога позираат моделите, може да се спомне дека секојаш е различно. Пример, на некој им помага тоа кога мери моделот. Да, на некој им помага, ама за мене тоа нема логика. Ама имам слушното дека на некој им е потребно тоа. Па да, добро, некои моделите немаат способност да испозираат. Добро, да, на почеток, како се, пошто инаку нема логика да си модела да не знаеш да позираш, пошто тоа исто како фотографот да рече, дај покажи ми како да сликнам се. Сакаш, мене би нема логика тој концепт, али ете, така тоа не, така би го издвоила. А друго што, па не знам, немам нешто. Дали цело време кога фотографи кога си на некој фотосет, бараш од фотографот да ги гледа фотографии, да ги видиш фотографиите. Дали после секоја фотка бараш? Или дали треба да барам моделот? И дали тоа го нервира фотографот? Тоа би го нервирало, ама не барам да ги видам, не ме ни занимаат, ама ако е некоја, ако видам медна и сватам дека сум преубава, тогаш ќе сакам, например, да добијам некоја фотографичка, знаеш, дури не едитирана и тоа знам дека многу генерира фотографите. А не едитирани фотографии, да, па у принцип да. Не, мислам, еве во однос на фотограф да кажам, не би, нормално секој модел треба да види првен како изгледа за да знае како да продолжи, но да, има и такви што на секоја фотографија трчаат до камерата да ја видат фотографијата. Да, тоа го кочи процесот дефинитивно, апсолутно. Тоа е тоа. Дали одме со уште една музичка номера пред самиот крај? Имам уште 5 минути, одиме со Тоше Проевски, Нај-нај. Daj mi svoj krila,
Застанав пред твоята капия, срцето да го напиям, да се смири трепетна рака. Врзнеа заспала, свила разлеяна, дали знае колко я сакам. В постела гушна ти, излишни се зборови, затварам очи, сонувам во боя. Кога я допирам и се краде воздишка си от свет, запира. Дай, дай ми свои усни, да ги любам най, най, се дозори злато мое. Секогаш е добро време за најголемите хитови. Бидете така. Продолжуваме во живо со разговорот. Да го одјавиме овој подкаст. Навистина овој час поминам толку многу брзо и неосетно. Ја уживав во студиово. На Антонио се надевам дека кажавме од се помалку. И дека, тоа што имавме време да го споделивме. Ти кажав дека навистина брзо ќе оди разговорот. Пред да почнеме имаше мала дискусија околу тоа дека времето е многу долго. Многу долго, ама помина за вчас и мислам дека можеме комодно да збориме уште уште најмалку. Дали за крај имаме уште нешто да споделиме или тоа е тоа? Па не, може нешто за крај да одиме да ни каже гостинот совет за младите кои што не слушаат или поговорка некоја што ги знаат? Поговорка, не знам, искрено не, мислам, ни мора класично совет, да поговорка. Мора, е, не завршуваме да лека. Поговорка, цитат, нешто. Е, сега да, сега ме стави стварно утесно. Да, сечи. Се нешто да измисла. Два пати се, не, како беше? Два пати мери, една што три пати, три пати мери. Не, три пати. Та не, она што би сакал да го кажем или да го заклучим е дека доколку имаат желба, без разлика дали е во однос на фотографии или било која друга индустрија или со што друго сака да се занимаваат, дека доколку си има желба и истрајност, дека сите работи се возможни. Се многу е клише, ама стварно така е. Така, еве, од примерите кои што јас сум можел да ги видам, не само кај мене, туку и кај луѓето во околината, дека се всушност е пресудно желбата, дека се друго што е вештачки направено не обстојува на подолг временски период. Дефинитивно, прекрасна порака. Тоа е се за овој подкаст. Овде се одјавуваме и се гледаме следниот понеделник, се гледаме и се слушаме со некој нов гостин, а до тогаш останете со Urban FM, нема да зажалите. Чао!